Дезинформация е намерно ширение лажни или погрешни информации за измама или манипулация преко стратегически и медиумски тактики за постигнуване политически, военни или комерциални цели. Дезинформациите са глобална закана поради способността за бързо ширение лажни наративи во масовни размери. Дезинформациите са особено опасни затоа што имаат потенцијал да предизвикаат поделби и тензии, па и немири и насилство во области како што се меѓуетничките и меѓуверските односи, евроатлантските интеграции, миграцијата, вакцинацијата и социјалните политики. Дезинформациите се огромна закана за демократијата, бидејќи можат да извршат пресудно влијание врз јавното мислење, изборните резултати и социјалната хармонија.